Штегруар. Само сега от подалеко. И аз веднъж ще се вратам, тетка Недо. Арна, че. Всички нетапани. Преку девет планини да се чуеше от Исандре се жени. Е, то ти е, свате. Што се рекло сватба без свирки и без песни. Колко аде да се стори? Што да правиш, Недо? Времето е такво. Место тапани топови грмат. Тие со топовите гробови си копаат овде, чичко Божине. А ние пак се си пееме партизански песни сред село. Чуте, господ, ќерко. А сега една убава песна. Само тивко. Овие джоба отвори је. Ако, Сандри, нека попеат малко. Сватба ни. Едно ми је жал, Стоенке. Некако глуво не помине сватба. Не жали, Сандра. Мене заради тебе ми је жал. Јас не жала. Самите така решивме. И дојде туба и времење, Стоенке. Ке се изниграме и за нашава свадба. Пак ќе биде како тогаш. Се сеќаваш ли? Thank you.
Čičko Božine, se držiš li? Se držam, se držam. A bre, deca, rakata što vi je drži puškata da vi se poznati. A majkata, kako ne su nekoga godina u stepom? Sevo svoje vreme, Čičko Božine, vije go pamnafte ili den cega na nas redot. More ušte ne sme za frlanje, bre, sinko. Samo golema sila nima potisnato. Kaj će i vide kraj. Ovoj pat će pobedi me, Čičko Božine. Verovaj, starko mi to, taka će bide. Samo da ne zatvoram oči, turi ne vidam junaci. Seka morame da bideme na štrek. Германците ќе удрат на ослободенава територија, да не им дозволиме да ни вратат. Да ми каснаме од младоста, дечиња. Тука, ајде сите на оро, ајде, слобода ли славим или не? Тој празник е уште далеко, Чичко Андоне. Павле, ќе одам да видам што работат девојките. Добро, Сандре, добро. Другарки, да не се посрамотиме. Боријевките повеќе сплетоа, а и нашите другари се боси. Не, нема да се посрамотиме. Штом Стојанка ти ретува, така ќе биде другар курир. Не, пушти и Науро. Хај, не приклавај, никој не ве сопрел. Добро, добро, знам Стојанка. Ајде, девојчиња, запајте некоја песма. Ајде, ајде, девојчиња. Ко е? Јас сум. Клин. Германците идат. Треба да састриме се пред да почнат претрес. Сигурен ли си, Клин? Негови време во прашање ми побрзе. Слушай, кај Митрета сум. Таму ќе се најдеме. Добро, Клин. Не плаши се, Стоенке. Што и да ќе се вратам? Не те оставам. Thank you.
Sandre! Od kada ti ovde? Ne sam sam. Zdravo, drugari! Zdravo, Sandre! Zdravo, zdravo! Zdravo, zdravo! Zdravo! A Trpe? Kada je Trpe? Ќе ти кажем, а сега само да се заслониме кати бе вкледна и не разгласувај. Трагат по вас. После се ќе ти кажем. Дуб. Ајде, дуб, ајде. Ајде, пове. Случило. Оди сега. Имаме ранен човек. Донеси приврска и нешто за јадење. Е, веќе три дена како за лак пустене сме ставили. Добро. Е, веднаш. Sandre, što se sluči? Našite. Partizanite dojdo. A mi Germancite? Na Kime verovito mu se pristorilo pomagalat. A mi na Vistine ako dojdat? Ne plaši se. Sega nima poveće. Sandre. Nema vreme za gubenje. Ima ranet, a i gladni se. Слизам во визбата да земемо тавити од богача. Добро, само слушай. Кажи на менче, само внимателно. Нека донесе превръски лекови. Ајде. Thank you.
Kako ti je, Mitre? Dobro je. Povedi, Pavle. Aman, bre, Sandre. Ti kako na svadbu ne pečeka? Ako. Povedi se, drugi. Zemi, Pavle. Slušaj. Ќе одам да видам што станува со преврските лековите. Се враќам веднаш. Да не те забележа. Не. А на другарите нито збор за сватба. Зошто? Некој одмора без обзир кон нас. Трпе ми беше најдобриот другар. Знаеш? Знам. И мене исто така. А и Стојанка го имаше како брат. Павле. Каде се случи тоа? При пробивот на обрачот кај Богомила. Беше ноќ. Не изненади заседа на џадето. Останавме оцепени од бригадата. Февруари. Куче да врзеш, синџер ќе скине. Непрестана потера 14 дни и ноќи. Се мрзна. Некој загина.
Сега овде. Добро одморете се. Исцрпени сте. Ова е само дел од патот, Сандре. Нема да се задржуваме. Што мислите? За еден час тргаме. По која насока? Никој од нас не е сосем сигурен. Не требаше од оваа страна. Патот е долг. Снегови. Без водич не се патува. Знаеме. Немаме друг избор. Јас ќе ја водам. Тој пат многу пати сум го врвел како курир. Со мене понекогаш водеше и Трпе. Со него се забораваш уморот. Умееш убаво да раскажува. Са се. Са неговото верче. За мојата Стоенка. Митре, не ке може со вас на толкав пат. Како рано? Мош не лош. Добро. Тогаш нека остане овде. Добро, чувајте го. Биди без грижа. Ке го засомниме кај климата. Одам да се погрижам за тоа. И јас ке се подготвам. Побрзи, Сандре. Добро. Мајка ми да ја вардиш. Ќе им биде тешко. Но оставајте ги сами. Остави го тоа на нас.
kažete, Sandra. Веднаш тргнуваат на пат. Преку граница. Присобрав нешто во ковчегов за другарите. Знаеш, само јас го знам патот. Не жели, Стоенке. Знаеш дека јас... Знам. Знам, ама е тешко. Ке се вратам брзо. Не ми ова прв пат. Адетот го направивме. Сега е време да се оди. Останете, останете уште малку. Ноќва е наша. На мадри уште да им се стане. Не, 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 не. Се беше, Арно. Доста беше. Ајде. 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 Ајде, деца, да се прибираме. Ајде. Ајде. Ајде, добра ноќ. Останете со радост. И со среќа сваќе. До година, Лука, да дишаш. Амин. Со здравје. И керка, и снаа да ти биде сваќе. Сполајви, сполајви, за ваше добро, за ваша радост. Амин. Да сте живи. Ај, со здравје и векови со здравје. Ајде утре, пак ќе ти дојдеме. На блага ракија! Мајка да ја вардиш тоа, ќе дури да се вратам. А за ова, утре ќе ја кажеш. Чекаме за тлимевата куќа. Готови сме за тргнување. Добро. Да одиме. Почекајте. Стоенке. И ти овде, Стоенке. Во ова време.
Сакам да ве дарувам, другари. Денеска свадба правевме јас и Сандра. Тежок пат ве чека. Се најдат во студот. Благодарам. И за. Благодарам. Поп. Не грижи се, Павле. Мојот Сандре добро го познава патот. Повери. Благодарам, Стоенке. Среќен пат. Тргаме, другари. Доведање, другари. Догледаме. Среќен пат. Благодарам. Реген. Благодарим на вас. Ќе се вратам, Стоянки. Сите ќе се вратам. Ќе изчекаме, Сандра. Одете со здравје и со многу среќа.
Partizani.